Магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчји сипаници, мајмунски сипаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда, ова болестиве од животни што ни се лепат као мени у кафана да глеаш. Само што, нели, менито е на Светската здравствена организација. За оваа сезона, ќе ве молам, дајте ми мачја мигрена со папагалска ехолалија као дресинг. Со оглед на тоа дека не третираат као говеда, мора да не плашат со вакви глупости, нели? Ако тезата што ни ја продаваа беше дека некој Кинез лапнал лилјак и така се разболел од ковид, се поставува прашањето кој е нултиот пациент што му го опнал на мајмунот па фатил сипаници. И уште тезата дека највеќе луѓе се заразиле на некаква геј забава. Кога нема кого да обвинат, најлесно е да кажат дека пештирите се криви. И после, са шо е хомофоб ги мразел обратните, а овие што пробуваат да ве обвинат дека сте прошириле зараза низ цела планета, а тие се океј за вас, така? Јас сум ви проблемот. Само не ми е јасно кого ќе обвинат ако се појави епидемија на слонски заушки. Веројатно тогаш ескимите ќе ги обвинат. Се е логично кога СЗО е во прашање. И како ќе носиме маски бе за толкави уши за да не се заразиме? И брис од уво ќе ни земаат. Чути бе, уствари, боле од уво да ни земат него од грз као на Кинези нешто им зимаа. Тоа малку непријатно, имаш тегоби кои ти обрцне тоа. А и логично е дека вирусите се незгодни суштества и можат да избегаат од лабораторија. Не бегаат 100 години, али кога ќе почнат да бегаат, од 2019 сега бегаат по принципот како први, така други. И ќе си бегаат у наредниве 10 години. Ако Путин не не замаа сите со нуклеарки, па некако вирусиве да ги потамани со нас. Шо знае бе вирус шо е епрувета? Дечкото му се искачало малце да прошета на ваздух и си рекол: "Чуј, бе, малце ќе излезам, па ќе ја напуштам лабораторијава, па светот и животот е и надвор од лабораторијава, не е само внатре." И оп, патот под нозе. Јеби го, од сега ќе викаме: "Глуп си ко вирус, не знаеш кај одиш." Државата, тоа е ДУИ. Ова на сите треба да ни е јасно. Таче е стаен тука само за спотер како премиер. Така е, бе. Им ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе, Енвер Хоџа и Тодор Живков да не ве праеле, бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе, кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, а? Е па треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владеење. Компир, тиква, нула! Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас, бе. И сега за овие мои настапи ќе ме гоните ретроградно или од донесување на законот па натаму? А? Колку од нас планирате да поапсите првиот ден? Еј, каков резил сте, бе! Абе, ќурка кога ве води не ме чуди, бе, мисири едни. Маричич, ти добар си, а? Како велиш ти? Шо има ние да се мешаме кога е загрозено нашето малцинство во Бугарија? Па тоа не е граѓански, така? Е, па Путин не е Дилајла ко тебе, бе. Јави се на преглед сабајле кај лекар. Лек нема да најде за тебе, ама барем дијагноза се надевам ќе ти постави. Готови сте на наредните избори. Ве чека дебакал поголем од локалните. Пренесете му го ова на ќурка, да не гаи никаква надеж. Вие сте минато свршено за оваа земја и никогаш повеќе власт нема да добиете. Никогаш, ви тврдам, од тврдо да не станете. Државата, тоа е ДУИ. Ова на сите треба да ни е јасно. Тачи е стаен тука само за спотер како премиер. Така е, бе, им ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе, Енвер Хоџа и Тодор Живков да не ве праеле, бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе, кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај, открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, а? Е па треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владеење. Компир, тиква, нула! Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас, бе. И сега за овие мои настапи ќе ме гоните ретроградно или од донесување на законот па натаму? А? Колку од нас планирате да поапсите првиот ден? Еј, каков резил сте, бе! Абе, ќурка кога ве води не ме чуди, бе, мисири едни. Маричич, ти добар си, а? Како велиш ти? Шо има ние да се мешаме кога е загрозено нашето малцинство во Бугарија? Па тоа не е граѓански, така? Е, па Путин не е Дилајла ко тебе, бе. Јави се на преглед сабајле кај лекар. Лек нема да најде за тебе, ама барем дијагноза се надевам ќе ти постави. Готови сте на наредните избори. Ве чека дебакал поголем од локалните. Пренесете му го ова на ќурка, да не гаи никаква надеж. Вие сте минато свршено за оваа земја и никогаш повеќе власт нема да добиете. Никогаш, ви тврдам, од тврдо да не станете.